Жителите на општина Газибаба за прв пат добија тротоар на потегот од Ергеле до Хиподром, во должина од 1000 квадратни метри. Овој пат подолго време претставувал опасност за граѓаните, бидејќи воопшто не е безбеден за движење. Принудени беа да се движат по самата улица, а тоа не е безбедно за самите граѓани. Откако е изграден тротоарот, граѓаните можат безбедно да се движат, извршувајќи ги нивните обврски. Како што велат од Газибаба, за реализација на градежните активности, општина Газибаба од буџетот издвои 2 милиона денари. Исто така, нов тротоар добија и жителите од населеното место Трубарево, кај училиштето Крум Тошев, што е од огромно значење, особено за безбедноста на учениците кои се движат кон училиштето. Општина Газибаба со реализација на овие проекти придонесува за поголема безбедност на сите жители, особено за безбедноста на децата.